Вечерва стартуваше 49-тото издание на турнирот во мал фудбал Петроден 2024 во Мешеишта, а новогодишното издание ќе настапат 29 екипи кои ќе бидат поделени во осум групи. Првата вечер донесе многу погодоци и убедливи победи за комплетно уживање на публиката. Во првиот меч, фаворитот АСВ ПАК со убедливи 6-2 го декласираше тимот на Црногорци. Во вториот меч, кој започна во 21 часот и 30 минути, екипата на ХЦГ Нелит со 0-3 загуби од тимот на Бомбаши, кој го стартуваше турнирот со триумф. Во последниот натпревар, кој се одигра еден час подоцна, пукна првата петарда, откако Виспој со 5-0 го збриша тимот на Трбеништа. Утре ќе има нови три возбудливи натпревари. Во 20 часот и 30 минути, Сатеска ќе го предизвикува тимот на Дамјан Климет и Михаел. Еден час подоцна, можеби дербито на вечерта, гостинеца кај Мече против Бел Мерцедес. А во последниот меч, Айриш Паб Фајв ќе ги одмери силите со тимот на Дипсакус Вевчани. Спортска мрежа веќе трета година поред е медиумски покровител на овој спортски настан.